Љубителите на ултрамаратонот наскоро во Штип ќе имаат можност да ги искажат своите квалитети, а притоа и да уживаат во благодетите на ричестите предели во околината на Штип. По трет пат ќе се одржи ултрамаратонот Струмина Треил, која е со должина од 18 километри. Пријавувањето за учество на маратонот е започнато уште во месец октомври и ќе трае до 10 ноември и на него може да се пријават натпреварувачи од сите возрасни категории. Стартот на маратонот ќе биде вообичаено од пред Медицинското училиште Јане Сандански. На патеката долга 18 километри ќе има само еден така наречен окрпен пункт во селото Липов Дол, кој е на 9-ти километар од патеката. Попатно ќе се минува покрај Струмина чешма, која е на 3-ти километар од патеката, потоа Љупчева чешма на 7-миот километар и покрај Курт Бунар на 17-тиот километар од патеката. Организаторите за првите тројца натпреварувачи ќе доделат медали, а за првите тројца во возрасните категории ќе се доделат дипломи, додека за останатите ќе се доделат дипломи во електронска верзија. Третото издание на Струмина Треил ќе се одржи на 20 ноември, а за сите оние кои ќе бидат спречени, односно не ќе можат да настапат, ќе има пробна верзија на оваа патека која ќе се одржи во сабота на 5 ноември.